Се праќаме повторно на темата со која ги отворивме овие вести. Владата и Сојузот на синдикатите постигнаа договор за општиот колективен договор за раст на платите во јавната администрација. Предмалку заврши пресконференцијата на темата. Неа ја следеше Катерина Капковска. Ја вклучуваме во живо од пред владата. Кати изминатиот период многу се зборуваше за она што ќе содржи договорот. Сега е веќе финално, па ајде да ги чуеме деталите. Добар ден, Борче. Токму така и покрај сите неизвестности, денеска конечно владата и синдикатите ставија потпис на општиот колективен договор кој што долго време го договара и преговара и покрај сите оние кои што беа и аргументи против овој договор на одредени синдикати, ако беа против, сепак денеска официјално се стави потпис на тој договор кој што и владата и синдикатите го оценија како историски, нешто што се случува првпат по 15 години каде што се регулираат платите на сите вработени во јавната администрација. Од оно што е познато е дека сите вработени во јавниот сектор во септември ќе добијат 10% изголемување на платите, но и оваа година ќе добијат 10.000 арки К15. Додека пак она што го бара и она за што се бореа дека просечната плата да биде основица за примањата во јавниот сектор, тоа владата ќе им го овозможи, односно со овој договор за методологијата и тоа ќе биде овозможено од март 2025 година. Од тогаш и регресот за годишен одмор ќе им изнесува 30% од просечната плата. Овде предлагам да чуеме повеќе од синдикатите и од владата за подпишувањето на овој договор, како тие кои се нивните впечатоци. Заедно со представниците на синдикатите, договоривме дека новата методологија за пресметка на плати за вработените во јавниот сектор ќе започне од март 2025 година. Договоривме и дека платите во јавниот сектор, кој број околу 130.000 вработени, со септемвриската плата ќе добие за 10% повисока плата, како и К15, кој треба да се исплати најдоцна до крајот на декември 2023 година во висина од 10.000 денари. Општиот колективен договор за вработените во јавниот сектор дополнително утврдува низа поволности кои вработените во јавниот сектор ќе ги уживаат. Едно тоа е елиминирањето на политичката волја за зголемувањето на нивните плати, односно сите вработени во јавниот сектор ќе знаат начин на кој ќе им се усогласуваат и зголемуваат платите во наредниот период. Тоа што наредната година добиваме над 3% доколку инфлацијата се зголеми, зголемување дополнително на платите во јавниот сектор и овие 10% и процентите кои ги добивме од почетокот на годината наому представува респект стабилен процент за зголемување на платите за само 12 месеци. Кате дел од синдикатите изминатиот период изнесува низа забелешки околу овој договор. Тие, впрочем, и денеска ги истакна истите забелешки. Прашањето ми е дали беа земени предвид овие забелешки? Борче, како што напомена и ти, како што кажавме, одредени синдикати, здравството и образованието се оние кои што најмногу беа против. За нив е најспорно она што во 2024 година не е предвидено никакво зголемување, односно дека според нив она усогласување согласно законот за минимална плата нема да биде спроведено во 2024 година, па нивните аргументи се дека нема да добијат ќе добијат незначителен процент на зголемување на платите и според нив со овој општ колективен договор се ускратуваат повеќе права кои што ги уживаат сега во моментов. Тие утринава има пресконференција на која што детално ги образложија нивните аргументи, кажаа дека ќе присуствуваат и беа овде на економско-социјалниот совет, кажаа дека ќе присуствуваат да ги кажат своите аргументи, но дека се против. Сепак да напоменам дека КСС сепак не е репрезентативен синдикат кој што го подпишува овој договор, подписници се ССМ и владата, односно економско-социјалниот совет, додека КСС утринава кажаа дека доколку се стави подпис на овој договор, дека тие ќе ги превземат други чекори кои што им се во можност за да го, да еден начин да наречам, да го бойкотираат овој општ колективен договор, кажаа дека ќе превземат и протести и штрајкови. Што подетално бараат КСС и за што се бунат, предлагам да чуеме во изјавите во продолжение. Која е причината да го подпишат? Треба утре повторно да излагаме полици, повторно да правиме штрајкови, повторно ни потежок начин да го решаваме проблемот кој што сега го имаме решено и ни следува согласно колективните договори и законот за минимална плата. Јас не знам која е причината,
за да се подметнува вакво нешто. Ова е каменот на сопнување, затоа ние молчевме цело ова време, затоа што баравме едноставно овој член од општиот колективен договор да биде отфрлен. Која е причината, ке ги прашате и министрите, и тие што сакаат да подпишат? Ние не подпишуваме вакво нешто. Што мислат да прават, не ми е јасно. За некого може 78% преку вечер, за 1600 души, што се тие? Ванземалци во држава? Ние овде образование, здравство, секој дневно бегаат. Секој човек више, кој кого ќе лечи овде и кој кого ќе школу? Значи, нека се запрашаат сите, и позиција, и опозиција. На што личи ова држава беше? Катерина Капковска во живо од пред владата за постигнатиот договор меѓу ССМ и владата околу општиот колективен договор за раст на платите во јавниот сектор. Ти благодарам.